Македонија на врвот на Европа по мизерија. Според индексот на мизерија која мери невработеноста и растот на инфлацијата, помизерно отколку во Македонија се живее во Црна Гора и Турција. Индексот на мизерија во Македонија е 28.1, подобри од нас во регионот се Албанија, Бугарија, Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина. Во светски рамки со највисок индекс на мизерија се Венецуела, Зимбабве, Судан, Либија, Иран, Аргентина, Ангола. Висока инфлација има и во балтичките земји, но таму стапката на невработеност е помала, што значи дека овие земји се помалку економско-социјално ранливи во споредба со Македонија. Податоците дека сме на врвот по мизерија не се изненадување со оглед на тоа дека имаме највисока стапка на инфлација во целиот регион. Според податоците од меѓународните финансиски институции, во Србија стапката на инфлација е 14%, во Косово 12,7%, Хрватска 12,8%, Босна и Херцеговина 17,3%. Полоши од нас се Унгарија, Латвија и Естонија. Официјална статистика измери дека стапката на инфлација во Македонија во октомври достигна речиси 20%, што е најголем процент од 1995 година, а трошоците на живот се највисоки во изминатите 10 години. Ако во 2012 просечната нето плата била 21.031 денар, инфлацијата била 5,3%, за 4 члено семејство да го помине месецот биле потребни 31.989 денари, а по една деценија просечната плата е нешто над 31.000, а за задоволување на минималните потреби на едно 4 члено семејство потребни се над 51.000 денари. Живеачката дополнително ќе поскапи по нова година, кога се очекува нов раст на цената на електричната енергија и парното. Регулаторот се уште калкулира за колку ќе поскапи струјата, но известно е дека поскапување ќе има најмалку за 10% со оглед на тоа дека се враќа ДДВ-то на струјата од 5 на 10%. Ова дополнително ќе удри по џебот на граѓаните на веќе и онака тешките времиња и енормните поскапувања со кои се соочуваат. За една година само храната поскапе над 30%. Инаку, индексот на мизерија е воведен од американскиот економист Артур Окун, а бил посебно популарен во 70-тите години од минатиот век со појавата на стагфлација.